и селениците загрижени и жестоко реагираат на несериозниот пристап на властите од Македонија. Како може австралиските власти да го спроведуваат и почитуваат договорот, а македонските власти си поигруваат и се тотално несериозни? Австралија и Македонија пред две години направија договор за исплата на пензии. Австралија според договореното редовно ги исплаќа пензиите кои им следуваат на пензионерите. Без разлика дали се работи за 100, 200, 300 или повеќе долари, тие имаат право да ги добијат овие пари кои им следуваат. Од друга страна, австралиската влада ги притиска македонците кои живеат на нејзина територија да се пријават во Македонија и да подадат документи за македонска пензија. Во спротивно, ќе им биде укината. Ако веќе договорот е подпишан меѓу двете страни, се поставува прашањето, зошто она што им следува на пензионерите не можат да си го добијат? За целиот проект да се оствари, треба прво во Македонија да се почитува договорот, бидејќи во Австралија е висока демократија. Народот повеќе е разбуден и поинако ги гледа работите. Во отворена дебата на радио и Линден Милбурн, и селениците се жалат. Велат за 30 долари парите ги чекаат со месеци. Во обид да дојдат до одговор, добиле само кренати раменици, никој ништо не знае. И селениците обвинуваат дека парите завршуваат во нечии туѓи џебови. Сакам тој господинот да го прашам, кога Груевски потпиша за пензиите оддека да му се дае на луѓето и оттаму да земаат и одваму да земаат. Жената моја за 30 долари веќе чека 2 години од април, стил нема пензија земено, а имам година и пол, сите документи дека е добиена 1800 долари и 1800 денари и ден денес никаде во консул од Ринга ми вели не е наша работа. Не е наша работа, а кај да се прашаме ние да е нашата работа, ја сам не знам. Кај одат парите од овие луѓе што добие пензиите овдека? Значи, овдека кај одат тие таму, кај на кого му и даваат тие што се одобрени? Значи, вие стравувате дека тие пари одат некаде можеби на некој туѓи, јас мислам дека одат тие на некаде во некој туѓ џеп. Добро, ви благодарам на прашањето. Фала. Голем поздрав.